Судот на обвинителот Драги Рашковски за кривичното дело за употреба на службената положба и одластување на член 353 став 5 во врска со став 1 во врска со член 45 од кривичниот закон. Но утврдува казна затвор во трајање од 7 години, а за кривичното дело перење пари и други приноси од казнено дело во член 273 став 1 од кривичниот закон, но утврдува казна затвор во трајање од 1 година и 6 месеци. А со примена на член 44 од кривичниот закон, судот обвинител Драги Рашковски го осудува на единствена казна затвор во трајање од 8 години.